Струмичката болница без соодветни услови за работа, нереализирани проекти и пациенти кои чекаат здравствена заштита, а не ја добиваат. Апаратура застарена и нефункционална. Ова се само дел од обвинувањата на Мила Царева од СДСМ денес пред Струмичката болница. Каде е доградбата на болницата во Обштина Струмица? Каде е новиот, модерно опремен крак во болницата во Струмица? Ги нема. Најстрашно е што транспортното медицинско возило ги транспортира тешко болните во доклиничките центри во импровизирани услови. Нема дури ниту инкубатор за витално загрозените бебиња. Никола Груевски и Никола Тодоров со нивните тендер политики секојдневно ги загрозуваат животите на пациентите и уништуваат работните услови на лекарите и го урнисаат здравствениот систем. За ова ќе одговараат преграѓаните, тие и нивните соработници. На 11 декември доаѓа нова одговорна влада која што на нозе ќе го дигне јавното здравство и ќе понуди вистинска здравствена заштита. Наш приоритет се граѓаните. За разлика од обвинувањата на Царево од раководството на болницата со демант, во истиот се набројуваат реализирани проекти, набавена нова опрема за работа, а паралелно интервенција над стотици пациенти. Во сферата на нови диагностички процедури и оперативни техники, започнавме да работиме во наши услови, на наши пациенти, со наши лекари и помошен персонал и под менторство на едукатори кои доаѓаат од клиничките болници и од странство, следните процедури. Во сегментот ортопедија, артроскопија на колена и оперативно решавање на фрактура на фемор. Во областа на урологија, тур на простата и тур на тумори на мочен меур. Во областа на хирургија, лапароскопска апендектомија. Во областа на очно, од јануари 2014 започнавме со фако операции на катаракта и досега имамо направено околу 400 операции. Во областа на интервентната кардиологија се прават коронарографија и стентирање. Од почетокот, 12 јануари 2015 година, до крајот на 2015 има направено 304 интервенции, од кои 157 коронарографии и 147 стентирања. Од јануари 2016 до денес имаме направено 271 интервенција, од кои 161 коронарографија и 110 стентирање. По демантот на директорката за медиумите беа отворени просториите во новиот крак, каде се работи, а според раководството, истиот ќе биде готов според договореното, а ќе служи на многумина пациенти од целиот регион.